Денес поголем број пратеници од нашата пратеничка група, како и од пратеничката група на НСДП и ПЕИ, дојдовме да го информираме Хелсиншкиот комитет за човекови права за немилите настани што се случија на 24 декември во понеделникот во собранието на Република Македонија. Обрнавме внимание на неколку моменти, при што сакам да потенцирам дека дојдовме и до една нова информација, која за жал значи дополнително кршење на Уставот од она што до сега го изнесовме и што јавноста имаше можност да го види, а тоа е кршење на нашето уставно загарантирано право на приватност. Имено во неделата, во текот на неделниот ден, кога ние пратениците од опозицијата бевме во собранието и чекавме да почне најавената седница на Комисијата за буџет и финансирање, која не почна, на нашето најавено останување во текот на денот и ноќта во собранието, била поставена некаде пред сала 1, значи во фоајето каде што ние го преседавме неделниот ден, била поставена тајна камера, неовластено, со која сме биле снимани во текот на целиот неделен ден и во текот на понеделникот. Понатаму го информиравме Хелсиншкиот комитет за кршењето на деловничката процедура, според која двете незавршени комисии, Комисијата за финансирање и буџет и Комисијата законодавно-правната комисија, беа суспендирани од страна на Трајко Велјановски без подпис на председателите. Потенцирам, без подписот на Маријанчо Николов како председател на Комисија за финансирање и буџет, но и без подпис на Дулич, председателката на законодавно-правната комисија. Со цел да не дозволиме почнување на седница спротивно на устав, на закон, на деловник, на седница за која за чиј дневен ред воопшто не бевме известени, на седница за која не ни беа дадени картички за воопшто да присуствуваме како пратеници и да се вклучиме во дебата, да предложиме амандмани согласно деловникот, ние направивме обид таа седница да ја спречиме, но се случи тоа што се случи. Особено сакаме да потенцираме и тоа на Хелсиншкиот комитет за тоа информиравме, дека без наше знаење, без наша дозвола и без наша одлука, после три неуспешни обиди, насилно беа отстранети новинарите од галеријата и камерманите и фотографите и во тој момент знаевме дека нешто ќе се случува и со нас, нешто слично ќе се случи и со нас. Хелсиншкиот комитет го информиравме дека мирно застанавме пред пратениците на ВМРО-ДПМН и останатите пратеници во салата, се фативме за раце и чекавме да се случи тоа што го предвиделе Трајко Велјановски, Гордана Јанкуловска и Груевски. Понатаму дававме изјави секој поединачно и сведоштва за тоа што на секој од нас поединачно му се случуваше во собраниската сала. Благодарам. Поред, мислам дека целата јавност знае дека Хелсиншкиот комитет од самиот почеток ги следи случувањата. Морам да истакнам дека на денот кога се случи настанот во собрание, јас лично успеав да влезам во собранието, но не ми беше дозволено од страна на обезбедувањето да влезам во салата, меѓутоа имав можност да видам како се изнесуваат повредени пратеници. Имав можност да видам дека е спречено новинарите да информираат слободно за тоа што се случува во собранието на Република Македонија. Веднаш потоа Хелсиншкиот комитет излезе со соопштение. За нас се неспорни многу работи. Но мислам дека е најважно се тоа дека председателот на собранието на Република Македонија согласно деловникот за работа на собранието на Република Македонија му стоја на располагање мерки кои што можеше да ги преземе, стануваше збор за неред и оневозможување на течењето на собраниската седница. Сите знаеме што се случи. Хелсиншкиот комитет денес има можност и од самите пратеници кои што беа жртви на насилство да добие повеќе информации за тоа што се случуваше. Јас и во мојата предходна изјава истакнав, а тоа би сакала да го истакнам и денес, дека владата на Република Македонија, министерката за внатрешни работи ќе треба да дадат одговор на прашањето зошто на таа собраниска седница присуствуваа представници на специјалните единици.
не станува збор за обезбедување на собранието на Република Македонија. Ќе треба да се одговори на многу прашања, а денешните изјави и искази кои што ги добивме од претениците ќе ни овозможат да водиме соодветна постапка. Направен е преседан. Со тоа е сгазен уставниот поредок на Република Македонија. Јас и тогаш истакнав и денес истакнувам дека од тој ден демократијата во Република Македонија е мртва. Се што може Хелсиншкиот комитет да направи врз основа на овие изјави денес, кои што ги земавме од претениците на Република Македонија, ќе бидат во насока на тоа да победи правдата во Република Македонија. Благодарам. Господи Јоданова, дали оставката на главниот парламентарец Велјановски би променило нешто или дали, ако тоа се случи, претениците на СДСМ би се вратили во собранието? Да сакаше и да направеше таков чин Трајко Велјановски, уште во моментот кога тоа се случуваше, кога насилството и теророт се случуваше, да не беше соучесник на сето тоа, да покажеше човечки чувства, правнички дух, бидејќи е правник, и солидарност со колегите пратеници, и во тој момент да застанеше на наша страна и да направеше барем обид да го спречи она што се случеше, а понатаму се разбира да дадеше својата оставка, искрено ви кажувам, тој за мене ке беше херој. Меѓутоа, ниту очекувам дека ќе даде оставка, ниту некој најверојатно помислува на такво нешто, бидејќи е неспорно дека Трајко Велјановски беше еден од главните организатори на целиот тој настав. Извинете, кои се вашите барања како политичка партија? Што општо не ви како политичка партија имате барања? Да, на ке камера. После ова што ни се случи, во неколку наврати изјавивме, изјави и председателот на партијата, дека ние почнуваме со граѓански отпор против ваквиот режим, против диктатурата. Основно барање што го имаме, и тоа е барање не за нас како политичка партија, туку за граѓаните на Република Македонија, е да се зачуваат уставноста и демократијата во државата. Благодарам.